Се надевам сите овдека овластеност нема, така? Почитувани дами и господа, овде бидејќи не е тајно, може и неовластено да се снима. Се надевам дека нешто и ќе кажеме, во 3 минути може да се каже. Прво, на 5 јуни ќе се види дали власта ќе игра прагматично или очајно, односно на 5 јуни или ќе нема избори во Македонија, или по 5 јуни ќе нема призната и легитимна влада. Типовам на првото. Кога на 18 март рековме дека во Македонија нема услови за кредибилни, фер и демократски избори, многумина големи тактизираа и молчаа. Затоа на харти наколнење на вредност или првобурешки статус не придаваме значење. Тековниот процес веќе е далеко од контрола на така наречените големи партии. Новата плурална политичка карта веќе се исцртува, може би тоа некој го ужаснува, но тоа нас не радува. Затоа ги препознавам и барањата на протестирам и на домакинот цивил со кои коинцидираме во над 80%. Тоа ни е природно бидејќи застапуваме граѓански цели и потреби, а не тесно партиски кадровски политики. Овие процеси можеше се насетат од октомври 2014 и затоа 8 месеци пред пржина низ платформа повикавме на концентрациона влада. Влада што е доволно политичка за да биде избрана од транзицијско собрание, како што е тековното и како што ќе биде, но и доволно партиски, граѓански и експертски широка. Концентрациона влада исклучива за партиски апаратчици, а инклузивна за платформи и за граѓански сектор. Истовремено, транзициона влада што нема да биде политички абортус, како она во 92-та, туку ќе наметне обврски и одговорност за решавање на клучните прашања пред државата, економијата и обштеството. Ако сакаме да зборуваме за плурализмот и одговорноста, денес веќе ќе зборуваме за неодминливите обврски на транзицијското собрание. Мал дел од нив се цивилна контрола врз тајните служби, првата слабост нотирана во извештајот на Прибе, медиумски реформи, департизација на институциите, попис како дел од патот кон неспорен избирачки список, промена на изборниот модел во една изборна единица и отворени листи. Мандатот на собранието и пратениците трае до изборот на нов состав и толку за лажната дилема дали собранието може да се свика или не. Ова секако не и се допаѓа на власта, но тоа воопшто и не ме интересира. Концентрационата, транзиционата или како сакате да речете ја следната влада не сме да биде власт без избори, туку етапа во пацификација на политичките партии и санација на тековните состојби. Таа ќе биде гарант на плурализмот и развојот на плурализмот. Затоа предлагам да ги спуштиме штитовите пред принципите и решенијата, а да го кренеме гардот пред корупцијата и злоупотребата на власта. Повлекувањето на аболицијата и отповикувањето на распуштањето на собранието се само и може да бидат само услови за преговори, но не дел од преговори. За почеток, со проширен обсек и најран термин за парламентарни избори заедно со локалните. Локалните избори имено не смеат да бидат само основа за политичко преживување, туку точка на оспособување и департизација на локалната самоуправа како четврта власт, особено битна во една хетерогено општество. И завршувам. Знаеме дека во моментот пржинските тимови преговараат. Предупредувам. Во овој обсек тие можат успешно да договорат само следен датум за ден на дрвото, но не и датум за избори. Грешката на пржино, прво датум по обврски, повторено уште еднаш ќе значи нова криза и предавство на борбата за вредности, владење на правото и предавство на граѓаните. Заклучувам, постојниот партиски поредок ќе се ресетира, но тоа е една од основните позитивности на целиот процес и гарант на враќањето на политичкиот плурализам наместо партиски картели. Непотребен е стравот на партиите дека нивната големина ќе се доведе во реални вредности и завршувам со мислата на Џ.Б. Глосингер, кој рекол дека демократијата е од другата страна на стравот. Ви благодарам.